studio. Добре дойде за Северина. Побил. Дан. Ето така. Здраво. Добре ни дојде. Драго ми е дека си наша гостинка денеска. И мислам дека не знам по кој пат се потврдува дека македонците се одлични домакини, гостопримливи. Вистина, така. Yes. Знаете, сам јако сретна, јас што сам код вас во емисија и знаете, кога се слетува Македонију, одма е нека добра енергија. Така, ми со ових подручја имамо разних неких оно енергија, така кога идемо оно, не знам, у Босни или тако знамо што, како ќе можеме осетити, не знам, тамо су, тамо нам причају вицеви и тоа. Али овде е нешто мило, нешто лепо, нешто добро, нешто... Осјећам се као да ми е некакав, као да радим, као да ми е некој притисак, као да не знам, да си имала данас пресицу, да ќе имат концерт. Него као да су то људи с којима сам дошла попит каву. Така ќе биде и денес, ќе го пиеме кафето, повели Северина, одбра ти да седнеш на овој наш убав тросет овде или како уште ќе му дојде. Е сега, овде во Македонија овие денови си, затоа што завршуваат последните подготовки за она што треба да се случува на 6 ноември. После 8 години Северина повторно во Македонија со солистички концерт. Да, после 8 година... Тоа е била турнеја Виро Енуте и с те турнеја смо издали и live DVD албум. И ево, баш се управо сад потрефило да каде дојдемо у Скопје, кој е задњи концерт ове турнеје Здраво Марију, у ствари 30-те, да ќемо баш у том периоду издати и други live албум 30-те, кој ќе се зва 30-те из арене у Загребу. Из арена у Београду, пардон. И јако ми е драго да ќе тоа издање бит посебно за фанове. Онако, јас сам као мала јако волела бомбонјеру опера. Не знам, јесте ви волели, имала оно баршунасти овај поклопац. Како плиш. Плиш. И тако да ќе му направит ќе кутију за DVD која ќе бит... Јер јас сам у тој бомбонјери, кад сам поела, онда сам ту чувала своје салвете. Јас сам се сви мијали за салвете. Како и многу девојчиња на ваши години. И тоа е било моје благо. И некако сам се сетила да би било супер да направим таку кутију, али да буде сва у плишу унутра и да ќе бит ту DVD. DVD ќе содржава документарни филм како се радио концерт, сам концерт. Naravno, i karaoke, tako da će djeca moći pjevat kao da su na bini. I stavit ću još nakon unutra jednu kremu, pošto se album zove 30. i žene u 30-ima dobijaju bore. I jedna svilena marama. To će biti limitirano izdanje, pošto će biti ta kutija sva od pliša. Kad se sve to izvadi, možete poslije u njoj čuvat nakit или нешто што е вама драго. Е сега кога сме кај децото и кај спомените, што е она што најмногу ви недостасува од тој период? Да кажеме дека имате полни 38 години и изгледате одлично за таа бројка. Она што ве навраќа секогаш во детството, дали е тоа некој дел од Сплит, некој дел од Хрватска, некое семејство, некое место каде што најчесто со вашите другарки, дали тоа било другарки од мало или од школа, сте си играли, оние најубави детски години сте ги поменувале таа? Ја сам о том баш написала и песмо која пеам на концертима која се зове Пријателјице. Значи кога си тужен и кога си сретен, наравно да увек призиваш детинство и да се ти слика из детинства нешто што понесеш у свет као своја мајлија, ел? Тоа е мој говор и не знам све и море и не одвоји дио мене. Така да могу речи да ме море јако, могу речи да ме море увек, да слика мора. Например, сад имам среќу, јас сам овај, имам стан у Сплиту кој гледа на море. И ово лето нисам ишла нигде на летовање. 8 дана сам фарбала терасу, тако направила неке ствари које не стигнем. Ја у Сплиту не дојдем често, живим у Загребу. И ја би се знала дигнут и 5 сати би гледала море. Так, ништа. И тоа е, не знам, тако 3 дана е било сунце, онда 4 дан и те промјене на мору, боја, па е сиво, па е онако скроз плаво, па се, не знам, валови, па е онда запијенено бијело. Мислим, тако да би ми могла гледат то море сатима, као што и јесам. Ништа нисам, то ми е било један од најбољих одмора. Така, предколку кога дојдовте во студиото, ја видовте иконата на Мајката Божја која што имаме ние овде и ми рековте, јас вакви имам дома 13 на еден ѕид.
ovi ikoni koji što tu kak imame. Znači, ja sam to namjerno rekla, gledam sve, da li ćete mi vi pokloniti ovu? Ova nas nije podarok ako se dogovorimo sa ekipata. Definitivno da. Ne, zezam se. Da, 13 ih imam. Е, ова ветувам дека ќе биде 14-та, која што ќе се најде на вашиот зид дом. Јој, така, споменат Македонија. Не, одлучила сам имат куќа, мислим, одлучила, сасвим случајно. Ја сакупљам, мајке Боже, нисам била сакупљач, али како сам се сватила да имам јако пуно тих слика, наравно да оне не паш увек свугде, јел? Али сам одлучила тако јан зид, зид Госпи, зид мајке Боже, I Anđela. I tako, šta su slike, što ikone, što fotografije koje sam ja ukvirila, što tako, čak i neke žene koje izgledaju kao gospoda nisu, tako, jedan, to mi je baš u tom stanu u Splitu. Imam zid ogledala i zid gospi. Ne znam šta zid ogledala govori o mene. Kako i sve koja žena bez ogledala ne vidi. Ne, to mi je nekako, to ogledala sam stavila nasuprot mora. Tako da kad se pogleda... Od sve strane more tako imate. Da, tako da imam s dvije strane more. Da? Super. Koliko sakate koga ste na more, vijek ako vas burimo da plivate? Povijek je da plivate ili da se sončate? Ja nisam uopće od toga, ja sam samo promatrač. I kad dođem na more, ne znam zašto imam neki strah. Trudio se moj menadžer, zamislite, on je iz Zagreba, rođeni Zagrepčanin. On obožava more, on roni satima, on vata ribu, on zna točno sve koja je riba u moru i to. I ja sam mislila da se on zezal sa mnom, mislila sam ono, šta će Zagorac se razumjeti u ribu. Međutim, kad smo, ne znam, prvi put išli na more, on fakat roni, a ja ne. Ja stojim, samo se bučnem. Da li imam strah ili nešto, on je meni kupio i peraj i masku i sve, tako da se ja oslobodim. Ali ja sam joj sve tip od promatranja, nisam ni od sunčanja. Dakle, pred malo kažem da vidite da je nevažno za ženata da je srećna. Da li se veri na srećna? Pa najvažnije za ženu da je sretna, sad zavisi šta je sreća za koga. Za mene osobno možda moja sreća nije ista sreća nekom drugom. Ali ono nekako što godine donesu, iskustvo godine, dakle 38, skupi se tu dosta iskustva. Najvažnije, po meni, možda to nekome sasvim bez veze, imati oko sebe ljude koji su se tako iskristalizirali da su tvoji. Ne mislim samo u smislu da se ti njima povjeravaš, da to ne glade po glavi, govorite da si super, a ti u stvari to nisi. Nego, dakle, da se ono kao kroz sito, dakle, riješiš se neko kukolje i to, i tako. Ja mislim da tako svaki čovjek, ne znam, ja to mislim svakog čovjeka da treba imati tako, to neko svoje okruženje, da se mora baviti onim što voli, da sretan si kad si slobodan. Ja sam imala sreću što sam kao mala se družila već sa tako tim nekim pametnim i knjiškim ljudima i što su mi nekako svi oni ti pametni ljudi govorili da mi je najvažnija snaga i sreća u životu ako budem mogla biti slobodna. Ja to nisam razumjela, kad si mali, najvažnije ti nemaš igračke i bombone, mislim, ona kao... Kad bi mi neko za rođena zaželio da imam zdravlje, to mi je bilo grozno, to da mi je šamar opalio. Mnogo pjesni, mnogo albumi, pred mnogo kažav, jedna od onije koje što ja lično ne mnogo ih sakam, 30-te. Hoćeš mi otpjevat, pjevala si mi je tu po studiju. Imam iskreno da vi kažem da mnogo sakam da pjevam, međutim u 7. izbrka od hor, dodeka odi spotot, ti pijeme zajedno, važi tako? A može.